Знаете ли дека јаболкото е најизвезуваното овошје од македонското поднебие? А во Ресен јаболката се повеќе од овошје и се гордост на целиот регион. Најодгледувани сорти овде се Ајдарецот, имат Муцо, Златниот Делишес, Црвениот Делишес, малку е Чадел и Јана Голд. Добра е бербата, добра е годинава, многу има род, мислам, род. Ние го викаме род, ова имаме многу јаболка, има до убав квалитет. Во 2023 година се продадени 65 милиони килограми јаболка во странство. Потенцијалот на извозот на македонското јаболко е многу поголем, но влијанието на глобалните економски и трговски текови го прави своето. Оваа година во Преспа се произведуваат некаде преку 100.000 тони на јаболко, кое е, да речем, за жал во моментов, од немање перспективи на пазар, за кој пазар, произведуваме како конзумно јаболко, во моментов произведуваме претежно индустриско јаболко, тоест јаболко за производство на јаболков концентрат, кои имаат најмала, да речем, пазарна вредност. Преспа произведува 75% од производството од сортата Ајдарет, која, да речем, во моментов на пазарите се помалку се барат. И покрај сите предизвици, вредните земјоделци продолжуваат да го одгледуваат јаболкото и да се надеваат на подобри сезони за ова овошје, кое е синоним за преспанскиот регион.